Претседателот на македонската страна во Мешовитата историска комисија не крева на телефон, за да одговори како минуваат денешните разговори. Но затоа, премиерот Зоран Заев имаше одговор. Поминувале во пријатна и пријателска атмосфера и имало напредок. Тој денеска дури и соопшти дека веќе од наредната учебна година децата ќе учат од нови учебници, односно книги во кои ќе бидат имплементирани оние точки за кои комисијата постигнала договор. Комисијата имаше од 14 записници решено три, денеска имаат аспирација да ги решат останатите 11 записници. Оди во една пријатна, пријателска атмосфера, за мене е сигнал дека сите се трудат, вклучително и експертите кои што работат во оваа значајна комисија, да прават напредок. Верувам дека секое усвојување на записник е напредок. Нашата влада на досега усвоените записници е подготвена на некои од следните седници да ги објави записниците за пет историски личности, односно трите историски периоди, за да испратиме порака дека веднаш после тоа почнуваме со имплементација на учебниците 2021, 2022 година. Практично, во училиштата во Македонија ќе се учи дека цар Самуил, Григор Приличев, Климент и Наум Охридски се личности кои ќе ги чествуваме заедно со Бугарија. Иако Заев тврди дека разговорите се во добра атмосфера, сепак, вчера бугарскиот претставник од комисијата испрати се чини политичка порака. Ги обвини македонските колеги дека прават сѐ за да нема напредок во разговорите. Според него, постојат разлики меѓу политичарите и историчарите од македонска страна. Димитров се повикува на интервјуто на премиерот Заев за БГНС, во кое, како што вели, Заев покажал нов поглед кон минатото. И ако няма тази политическа воля в Република Северна Македония да се направят стъпките напред в политическата сфера, а да се чака какво ще направят нашите колеги там, това обрича разговорите и очакванията на една много далечна перспектива. Вижте, всичко е до политическа воля и тук отново излиза на преден план ролята не само на политиците, но в случая и на историците. Претходно, тој бараше ставовите на Заев од интервјуто да бидат преточени во официјален документ. Копретседателот на македонската страна Драѓо Ѓоргиев пак бил зачуден од политиканството на својот бугарски колега. Му порача историчарите да се фокусираат на научната расправа, а не на политиката. Зачуден сум од силната политичка изјава на колегата, член на академско и експертско тело, и тоа во пресрет на новата средба. Ставот за монолитна политичка позиција во однос на погледите за минатото е како одек од едно друго време. Исто така, да се подредува нашата работа на политички барања и погледи е академски неприфатливо. Ѓоргиев за изјавите на Заев вели дека нема да ги врзеле рацете на историчарите и немало да настават во подредена состојба. На денешниот и утрешниот состанок на комисијата ќе се зборува и за Гоце Делчев. Оваа дводневна средба е последна за оваа година. За наредната година се предвидени уште пет средби.